видовме вчера на мечот со Русија, Данска, Русија, брзиот напад, тренерот на Русија успеа да го спречи некаде во 10-та минута, кога левото крило буквално го стави напред на центар да го спречи брзото изведување на Данска. Па веднаш после тоа, 12 или 13 минута, Русија беше таа што почна да ја напаѓа Данска токму со тој брз напад. Има ли Македонија кондиција, има ли тактички варианти да може да нападне во тој стил како Русија вчера што и играше на Данска? Зборам за првото полувреме. Така. Па видите се, со овие новите правила, со введувањето на брзиот центар, значи порано можеше да на некој начин и се калкулира. Кога се воведуваат, немојте да заборавите дека ние во Белград со Данска водевме 7 разлика. Така. 7 разлика. Не ве сега ние вчера водевме и 10-11 разлика. 11. Ама ова ново правило, значи убрзо играте и не можеш да играш позиционен, односно да ја смириш топката. Затоа што противниците идат во налет, во напад, и ја трансформираат играта на сосем друг начин. Значи, ова представува, не знам сега ќе се навратам малце и поназад јас. Не знам дали памтите онаа генерација што беше на шведска Вислендер Олсон. Они жареа и палеа, но со старите правила. Ова се поведува овие нови правила со брзиот центар, они за една година ги завршија своите кариери, више беа во подминати години, по 40-ти години, но они дрмаа уште. Значи ова темпо на игра, што го бара нови модерен ракомет, не може да го издржат, и автоматски ома и изгубија Светско европско правенство. Како поранешно крило, баш тоа го зборам и во интервјуата со нашите крила. Они се двајцата млади, немаат искуство на светски првенства. Барем ти знаеш што значи да си има искуство на такви големи напреварувања. Манасков и Георгиевски, можат ли инструирани од селекторот или вас тренерите, можат ли да преземат една таква одговорност и да го поднесат тој притисок, да издржат 60 минути, да влечат напред-назад, брз напад и да се враќат, да успеат нивните крила да ги спречат во таа контра, во тој брз напад? Добро, они више играат, значи имаат... Настапува Лигата на Шампионите. Така, имаат едно искуство во Лигата на Шампионите, кај што играат на високо ниво 20. Значи, Дејан е прогласен за најдобро лево крило млад во Европа. Значи, тоа е едно признание кое што не се добива тек така. Значи, Георгиевски гоци исто така имаше блескави знание во Лигата на Шампионите и представуваат двајцата еден одличен крилен тандем што во наредите. Вчера малко наредите... иски писа Георгиевски, меѓутоа. Па добро се, може се случи. Он имаше, например, реализација, не знам, 4-2, која не се влажам. Значи, тоа е на ивица на простичност, значи не беше ни слаб, не беше ни екстра, али да се надеваме дека Дејан Манасков има одлична реализација на овие две превари, над 90%, мислам дека дори 95%, дека има само една промашена. Значи тоа е еден показател што покажува дека нивните не е само физичка подготовеност, тие двајца се екстра брзи и лесни крила и знаат да истрашат контра, него веќе и на психолошка зрелост. Значи од аспект на психичката подготовеност на нашата репрезентација, искрено се надевам дека сигурен сум дека сме психички спремни, меѓутоа некогаш знаеме да не го покажеме тоа на теренот. Тоа е поради оно наше опуштање. Како што видовме на минатите на превари, ние уште од првиот напад, како што дискутиравме вчера, видовме дека нашата репрезентација сериозно ги свати работите во одбрани во напад. Меѓутоа, кога веќе дојдовме до оние 10 разлика во 20-та минута, мислам дека беше, веќе нашите се опуштија, мислам дека работата е завршена и видовме што се случи понатака. Тоа не е случај само сега. Меѓутоа, ние пак покажуваме на крај кога Катар дојде до ние два разлика, покажавме дека повторно можеме да ги стегнеме забите и да покажеме дека може. Меѓутоа, тоа е недозволиво за една професионална екипа според мене, заради тоа што само се исцрпуваме и трошиме додатна енергија која треба да ја чуваме за понатамошните надпревари. Инаку во однос на младите играчи, дали тие може да го понесат, како што кажа колегата, они веќе се, иако се млади, се веќе искусни, имаат позади себе доста надпревари и во Лига на Шампиони и во на европски првенства, така да видовме како се однесуваат на самите надпревари, односно дека имаат голема процентна реализација, одлично движење, доста се брзи и спремни да го издржат она темпо кое што го наметнуваат поготово скандинавските и односно модерниот ракомет. Кога зборуваме за модерниот ракомет и кога зборуваме за тоа како се движи надпреварот во последниве години, надпреварите, гледаме нормално дека има
многу брз игра, брз центар, со тие нови правила, според мене, многу поатрактивни, многу поинтересни за играчите. Се доведе во опрашање, она што преска го разговаравме, техничките грешки. Дали техничките грешки, односно на игра која што имавме 37 предходно, се дозволени? Во однос на моето мислење дека во оваа брза игра, кога има вакви брзи повеќе напади, се дозволени повеќе игра. И тоа е во ред. На некој начин, заради тоа што се брза, побрзо се размисла и се прави. И тука веќе се дозволени некои технички грешки, заради тоа што имаме и поголема шанса да не да ги на некој начин оправдаме, односно имаме повеќе напади, имаме повеќе реализација. Кога станува збор за нашата игра, јас се надевам дека ние со добра тактика, која што според мене ќе биде тоа да се излезе уште на почеток, кога ќе тргне нападот или полуконтрата на Данска или на Исланд, да се спречи брз пренос до центар на топката, да се направи ситен фаул за да може да се вратиме назад. Според мене тоа ќе биде првата игра која што треба да е притиснеме за да може да го спречиме тој брз напад, за да може сите да се вратиме поради тоа што имаме измени во одбраната, а доколку тоа не го направиме, ќе имаме доста проблеми. Ајде малце да се осврнеме на голманите. Како голман, на време да се сетјавам, фрлаше контри прецизно снајперски. Некако кога ги споредуваме, овие убаво кажа пред малку Зоки, Манасков има огромен процент на реализација. Меѓутоа, гледам, голманите немаат висок процент на одбрани. Дали е тоа заради тоа што се работи за екипи кои што не ги познававме, не беа анализирани нивните шутери, нивната надворешна линија. Ние важиме, пак ќе кажам, за репрезентација. Имаме таков психички склоп и менталитет да со јаките играме многу јако, со слабите оценувачки не знаеме да изгазиме славите. Колку голманите ќе го подигнат своето ниво и ќе го зголемат нивниот процент, еве, барем 40% да биде на мечот со Исланд, ја мислам дека ќе биде доволно, ако се функционира како што треба, да може да го победиме Исланд на 15. Па добро, ја не би се сложил дека немаме висок процент, значи Борко е околу 40% и новие два надпревари. Факт е дека ние дававме шанса на овие два надпревари на Митревски, кој што одбрани послабо и тука ни се руши имал се тој процент. Значи, како што кажа и претходно, ние бараме два голмани. Бараме два голмани за понатака, да може да се покриваат. И дававме на некој начин рамномерно сакавме да им даваме шанса. Ама, ете, Митревски овие два надпревари, условно да кажам, не е искористи, не е задоволен и он, и он е малку и депримиран, разочаран, но мора да се поврати, мора да свати дека со разочараност ништо не се постигнува, главата мора да би горе, идеме на следна топка, идеме на следен направ. Значи, Борко, ја мислам дека во овој дел, овие два дена превара, коректно, значи не беше екстра од тоа што знае да одбрани, но на високо ниво и во вчерашниот надпревар, кај што има 12 одбрани за 37-8 минути, тоа е еден висок процент. Значи, на првиот надпревар имаше 33%, вчера имаше над 40%, значи, кога ќе дојдеме во глобала, негде околу 40% и Борко е, што е одлично, тоа е еден секој надпревар да го прани вака, да имаме вако од него поддршка, тоа е одлична работа. Да се надеваме дека сега со работка со нашите одбранбени играчи, значи пре се Ацо Јоновски, Велко Марковски, кои се ударна игла, кои што го даваат тој тон на играта во одбраната, значи тие ни и од игра заедно и во својот клуб во двор, значи многу зависи од нивната игра, зависи и од одбраните на голманите. Второ и најбитно, техничка грешка не можеш да ја одбраниш на никој начин додека ако му ја дадеш топката врати на противникот и он лесно постигнува полуконтра или контра гол. Значи, да шутнеш и да топката отиде во аут или позади гол, имаме шанса и да направиме измена и да направиме и рокада. Но техничка грешка од кораци, дупла, фрлена во аут, додадена пресечена на противник, тука нема одбрана. Значи, мораме да обрниме на тој сегмент, кој е многу, многу битен, значи да ги смалиме техничките грешки. Штом ги смалиме техничките грешки,
Македонија може на секој да му се спротистави. Тоа е де факто покажено и докажено, али малце ни изненадува што правиме вакви технички грешки недопустиви за наша ваква искусна екипа, да се надеваме да ги немаме следните такмици. Може да се примети дека Христовски е тој што одлично го ги разигрува двете крила, особено со контри. Значи, ги фрла контрите на левата страна, спремен во секој момент, дури и длабока контра да фрли со тоа што Манасков е пребрз и ја фаќа топката. Ја бар гледам дека Манасков не може да му избега топката едноставно во контра, но тоа не се случило со Митрески. Митрески како да нема таква храброст како Борко да фрли контрата. Токму контрите сум убеден, ако ги има во поголем број, ќе ни бидат главно оружје против големите нареси. Па добро, ние се решиме на ово првенство да го Митрески го експонираме повеќе, значи да не забораваме дека и Даскаловски беше во последен момент, значи одлично ги изработи припремите. Значи беше голема дилема меѓу нив двајца кого да носиме. Митрески доби овај шанса да покаже овде дека значи голманите се како винот. Јас викам голман баре го после 28 години. Значи да што поискуси, да, значи што доаѓаш, значи за голман треба стаж. Мора стаж. Жалост што Митрески во својот клуб Металург има многу мала минутажа. Да не кажам за Матива. И сега веднаш добио дека шанса покрај изворено направените припреми и вредното работење на тренинзите и во Металург, и овдека во репрезентација, и во поречи во Србија сегде, он се покажа на високо ниво дека сака, но да се надеваме дека во следните надпревари ќе го покаже вистинското лице, оно што го знае и уме, и дека ќе иде таа позиција број 2 во нашиот тим на голманската позиција, ќе застане овој прав човек што ќе ни даде дополнителен квалитет.